Во Собранието на Република Македонија денес беа прогласени добитниците на државната награда 11 октомври. Наградата се доделува за остварување во областа на науката, уметноста, стопанството и во други дејности од јавен интерес на Република Македонија. Петмина ја добија оваа награда. Тања Вуисич Тодоровска, балетски уметник. Нејзините балетски креации ги карактеризира висок професионализам, вештина, надареност, ентузијазам и љубов кон професијата. Расул Шабани, писател. Тој е автор на повеќе поетски, прозни и драмски дела. Неговото творештво е објавувано во повеќе антологии, панорами и избори на албански, македонски, турски, италијански, англиски и повеќе јазици. Петар Темелковски, актер. Тој е еден од најзначајните современи македонски актери, кој зазема високо место во историјата на македонскиот театар и филм со своите незаборавни актерски дострели. Миле Бошески, советник библиотекар. Неговата работа на полето на унапредувањето и афирмирањето на библиотекарската дејност е мошне добро позната во македонската јавност. Професор доктор Тихомир Чепреганов, стопанственик. Тој во својот животен опус има значајни достигнувања и придонес за поттикнување, унапредување и развој на активностите од областа на маркетинг и стопанството во Република Македонија. Со овие образложенија токму на овие лица им припадна наградата 11 октомври. На свеченото доделување присуствуваше и државниот врв на Република Македонија.